Неделава во Академијата за судии и јавни обвинители се случи скандал. Имено од 60 кандидати за судии и јавни обвинители, само 41 имале фалсификуван сертификат за познавање на англиски јазик. Но како биле фатени кандидатите дека тоа се лажни сертификати, ќе дознаеме од прилогот на Јелисалфета Крстич Попмајбах. Така, студио до мене е деканката на Академијата за судии и јавни обвинители, госпоѓата Маријана Попилиевска, со оглед на тоа дека навистина е тешко ова кое што го направивте, да откриете фалсификувани сертификати по англиски јазик, како го направивте тоа? Многу едноставно, само залепивме пуш натпис на вратата и пола не можеа да влезат. И тогаш заклучивме дека сертификатите за знаење англиски јазик им се фалц. И заради тоа моравме да отвориме и школа за англиски јазици во рамките на школата за судии и јавни обвинители. Предлагам да видиме како се одвива еден час по англиски јазик на судии и јавни обвинители. What is this? This is a book. Extraordinary. What is that? This is a window. Ова е Академија за судии. Close the door, please. From the outside, from the outside. Согласно член 5, алинеја 9 од Законот за судии и јавни обвинители, поголема група на судии во просториите на Академијата за судии и јавни обвинители пристапија кон доброволно изучување на англискиот јазик. Согласно член 5. What is this? This is a pen and this is a microphone. God help us all. Ова кое што го гледате позади мене, што пишува Push and Pull, не е врата-врата, туку е шибер и они може да си пуштаат кого сакаат.